zdravo, moj ime je Teodora Aksentijevska. Ja su čestvov na projektot na Instituta za komunikacijski studij, narečen digitalna detoksikacija. Поминав еден ден на неделата без телевизор, компјутер, лаптоп, телефон, книги, социјални медиуми и тој ден доста се разликуваше од другите. Уште на самиот почеток, утрото кога се разбудив, јас не знам колку е часот, бидејќи не можев да го искористам својот мобилен телефон, а во едни алармот, па така да видов колку е прекорачниот часот. Дента ја поминав готвејќи и експериментирајќи во кујната, и конечно најдов време да го изготвам десертот за кој што немав прилика претходно да го направам. Потоа вечерта ја поминав дружејќи се со моето семејство. Најискрено најмногу ми недостасуваше телефонот, бидејќи не можев да ги контактирам своите пријатели, ниту пак да го проверам мејлот. И кога завршија тие 24 часа, прво нешто што направив е го најдов телефонот и го отворив Инстаграмот, а потоа го проверив мејлот. Ова искуство мене ме научи дека на нас не ни се толку потребни социјалните медиуми колку што ние ги користиме, наместо да ги гледаме луѓето преку сликите кои што тие ги постираат на нивните Инстаграм профили, Фейсбук профили. Најубаво би било ние да ослободиме еден ваков ден и да направиме дигитална детоксикација каде што можеме да уживаме во убавините кои што не окружуваат, луѓето кои што на нас најмногу не значат.